Каде ќе славите нова година? Дома, со децата, со внуците, младите, двајца синови имам ќе одана. Забава, сигурно, како секоја година, а ние со бабата дома. А, цур си е и да? Дома. Ова е година во домашна атмосфера. Со кога? Со потесното семејство, по близките. А вие? Да. Исто со фамилијата. Во домашна? Да. Па не знам, најверојатно негде тука во Скопските кафиќе. Со друштвото ќе славиме, негде, надвор негде, не знаем уште, сигурно. Тука во Скопје или? Да, во Скопје, во Скопје.